Во централниот дневник на регионалната телевизија од Ваќе гледат. Комуналец ке управува и третира биоотпад. Сумирен протест тружани го изразија својот револт од палењето на струшката депонија. Запленето и уништено небезбедно пилешко месо од Бразил. Увозник од Охрид се обидел да внесе во Македонија производи на погрешна тарифна ознака. Се стресе охридското тло. Пролетвак има серија едукативни обуки за искористување на мерките за вработување. Во Охрид состанок за акцијскиот план за ХИВ, СИДА и туберколоза. Престојното заладување на времето може да има негативни последици врз делот земјоделските култури, велат агрономите. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Охридски комуналец ке практицира одржливо управување и третман на биоотпад. На кафасан за пленето и уништено небезбедно пилешко месо од Бразил. Ниските температури критични за овошките и лозјата. Добро вечер. Јавното предпријатие Охридски комуналец ке практицира одржливо управување и третман на биоотпад со користење методи за производство на биогорива. Овој проект беше одобрен во рамки на програмата за прекогранична соработка помеѓу Република Македонија и Република Грција, прв повик за проектни предлози од Индерек ИПА 2. Само предпријатието Охридски комуналец ке добие грант во висина од 600.000 евра. Јавното предпријатие Охридски комуналец одржливо ке управува со зелениот отпад и ке го третира се до добивање на биогориво. Ова ке биде овозможено со новиот европски грант што е добиен во рамките на програмата за прекогранична соработка помеѓу Македонија и Грција, односно преку првиот повик за проектни предлози од Интерек ИПА 2 програмата. За почеток, така беше и договорот со при аплицирањето на овој проект, да се набават одредени машини кои ќе учествуваат во процесот на обработката на тој зелен отпад и добивањето на биоенергијата од таа маса која што на одреден начин ќе ја компостираме фактички за добивање на таа биоенергија. Директорката на јавното предпријатие Охридски комуналец Елина Скрчевска се надева дека соработката со грчката страна ќе биде на ниво во интерес, како што вели, на реализација на проектните активности. Тек е ова почеток, односно веќе прв сигнал од страна на тие фондовите, дека ние сме предвидени да учествуваме во тие фондовите, па понатака ќе видиме како ќе течат работите во однос на соработката со Република Грција и ке се нормално договараме, усогласуваме во однос на одредени прашања кои што или дилеми ке се отворат во однос на постапката со тој проект. Овој проект Охридски комуналец ке го реализира во партнерство со Обштина Лагадос, Државниот технички универзитет од Атина, Централниот сојуз на обштини во Република Грција и Факултетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле од Охрид. Од европските фондови за проектот одржливо управување и третман на биоотпад со користење методи за производство на биогориво ке бидат одвоени 1.320.000 евра, од кои 600.000 евра се пред видени само за јавното предпријатие Охридски комуналец. Обезбедувањето на законски и финансиски услови за одржливо управување со отпадот и негов третман ќе доведе до успешен економски развој на јавното предпријатие и намалување на дивите депонии во Охридскиот регион, велат во Охридски комуналец. Ваквите активности ќе доведа до заштита на енергија, бидејќи конвертирањето на биоотпадот во биогориво ќе генерира одреден процент од вкупното количество енергија што се користи. Сумирен протест, стружани го изразија својот револт од палењето на струшката депонија, од каде што деновиве низ градот се шири густ чад и неподнослива смрдеа. Демонстрантите побареа конечно да се реши овој сериозен проблем.
Со транспаренти на кои беа испишани еколошки пораки, Стружани го изразија својот револт од загадувањето кое го предизвикува локалната депонија во Струшко поле, која пред Великден беше запалена со гуми полиени со бензин, поради што низ градот со денови се ширеше густ чад и непоностива смрдеја. На протестот некои стружани протестира и со заштитни маски, симболично покажувајќи дека сега е опасно да се живее во Струга поради чадот. Стружани порачаа дека секој има право на здрава животна средина. Согласно член 33 од Уставот на Република Македонија, секој има право на здрава животна средина. За жал, во последниве неколку денови, жителите на општина Струга не може да го уживаат ова уставно загарантирано право. Имено, со други зборови, тешко беше да се биде жител на Струга последниве неколку денови. Незадоволните граѓани писмено се обратиле до Министерството за животна средина и председателот на Советот, од кого побарале итно да свика вонредна седница на Советот. Бараме во координација со надлежни лица од МВР Струга, Пожарна Струга, Обшта болница Струга, Здравствен дом Струга, јавното комунално предпријатие невладиниот и граѓанскиот сектор да се излезе со предлог мерки кои ќе стапат во сила веднаш за превенција од спалување на депонијата. Да се разгледа прашањето со дислокација на депонијата, да се разгледа прашањето со проектот за формирање на регионална депонија. Меѓу барањата се и дислокација на оваа депонија, како и разгледување на проектот за изградба на регионална депонија, нешто со што не се согласува советникот Ардијан Демири. Тој смета дека потребен е посериозен пристап за решавање на овој проблем. Не треба малу посериозен пристап во секој случај за решавање на овој проблем, бидејќи сите градови имаат слични проблеми. Меѓутоа, она што кажав, ние сме далеку од регионални депонии, бидејќи тој процес би отпочнал во според мои сознанија негде после 2020, односно 2022, а ние до тогаш треба да ги имаме предвид, значи проблемите во однос на решавањето. Мислам дека секој град со својата специфика мора да изнајде начини за решавање на овој проблем, бидејќи во случајот што ни помина, значи го поминавме во последните 3-4 дена, во Струга беше навистина скандалозен, него опасен дури. Од локалната самоуправа преку соопштение е отфрлија одговорноста за еколошка катастрофа, нагласувајќи дека преземаат се за неутрализирање на пожарот. Депонијата е во непосредна близина на градот на делот Струшкото поле, кое представува и плонно земјиште. Последниве неколку години доаѓа до се почесто спалување на депонијата од непознати причини, а ситуацијата кулминира со последното спалување, кое беше за празничниот продолжен викенд. Агенцијата за храна и ветеринарство денеска соопшти дека на почетокот на месецов на граничниот премин Ќафасан запленила 1300 килограми небезбедно пилешко месо по потекло од Бразил. Запленето и уништено небезбедно пилешко месо од Бразил. Запленетото месо, како што се наведува во соопштението од Агенцијата за храна и ветеринарство, нештетно е уништено на депонијата во Струга. Станува збор за легален увоз на замрзнато пилешко месо за кое врз основа на извршениот преглед од страна на официјален ветеринар било констатирано дека потекнува од објект Кланица, кој во моментот на прегледот не се наоѓал на листата објекти кои се одобрени за извоз од страна на Европската унија, односно кој дозволата за извоз ја изгубил на 23.3.2017 година. Истакнуваат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Од агенцијата посочуваа дека увозот на месо во земјава се врши исклучиво од одобрени земји за увоз и од одобрени објекти и дека секоја пратка задолжително е пропратена со ветеринарно здравствен сертификат со кој што се гарантира безбедноста на пратката. Секоја увезена пратка со месо и производи од месо задолжително се контролира и од страна на инспекциските служби на Агенцијата за храна и ветеринарство. Контроли се вршат и при истоварот на увезените пратки. Во рамки на одредени мониторинг програми и при сомнеш од пратките кои се увезуваат се земаат и мостри за лабораториска анализа. За истите не се дозволува увоз во земјава, односно пратките се ставаат под надзор се додека не се добијат резултатите од направените лабораториски анализи со кои се потврдува дека пратката е безбедна. Појаснуваат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Агенцијата соопшти дека по неодамнешните случувања во месната индустрија во Бразил е во постојана комуникација со македонскиот амбасадор Ивица Боцевски, со кого што на дневна основа се разменуваат информации за случувањата во бразилскиот месен сектор.
Овозник од Охрид пак се обидел да внесе во Македонија производи со погрешна тарифна ознака. Против него е поведена и прекршочна постапка со мандатна казна. Во царинската испостава Гевгелија од страна на увозник од Охрид биле пријавени за увозно цариненје прскалки за распрскување течно со потекло од Кина, декларирани во тарифна ознака со стапка за царински давачки од 0 од 100 и стапка за ДДВ од 18%. При извршениот детален преглед на стоката и извршените испитувања во царинската лабораторија било утврдено дека производите треба да се распоредат во друга тарифна ознака со пропишана стапка за царински давачки од 8% и стапка за ДДВ од 18%. Врз основа на ново утврдената тарифна ознака пресметани се дополнителни увозни давачки во износ од 215.201 денари, а против увозникот е поведена прекршочна постапка со мандатна казна. Земјотрес со јачина од 2,9 степени според Рихтер е регистриран денеска во 11 часот и 42 минути на 5 километри југозападно од Охрид, покажуваат податоците од Европско-Медитеранскиот сеизмолошки центар. Земјотресот беше почувствуван во Охрид и околината со интензитет од 3 до 4 степени според Европската макросеизмичка скала. Епицентарот на земјотресот бил во Охридското епицентрално подрачје на 2 километри длабочина. А поради постојање на основи на сомнение за сторени 7 казнени дела, од кои 3 тешка кражба, 1 тешка кражба во обид и 3 дела кражба, полициската станица Струга поднесе кривична пријава против 20-годишниот СШ од Струмичкото село Банско. Со намера противправно да присвои туги предмети, пријавениот казнените дела ги извршил во периодот од февруари до март годинава во Струга, користејќи погоден алат и физичка сила. Две казнени дела пријавениот ги извршил со употреба на подесен предмет со кој ги скршил стаклата на патничките автомобили Хундај противправно одземајќи 5000 денари и од службено возило Фиат Пунто, од каде одзел две картички верна и една ташна со службени документи. Со употреба на алат и насилно пријавен од низ балконска врата влегувал во куќи и згради и одзел телевизор, DVD, воздушна пушка и други предмети. Со помош на клешти и друг алат, СШ пресекол и одзел околу 20 метри кабел за улично осветлување на кеот Борис Кидрич, собственост на Општина Струга, како и околу 100 метри ребрасто црево, собственост на фирма изведувач на работите. На тој начин пријавениот предизвикал материјална штета од околу 100.000 денари. Сојузот на стопански комори на Македонија во соработка со Агенцијата за вработување на Република Македонија до крајот на месец мај ќе спроведа 3 едукативни обуки за компаниите подетално да се запознаат со оперативниот план за активни програми и мерки за вработување и да ги искористат придобивките од истиот. Компаниите се повеќе ги користат владините мерки за вработување кои што даваат огромни резултати. Затоа зборува и досега најмалата стапка на невработеност во Македонија, 23,1%, рече денеска директорката на Центарот за вработување на Скопје Слободанка Алексовска, која во последните 10 години е намалена за цели 14%, дури и во услови на домашна политичка криза таа постојано се намалува, благодарение на добро креираните политики и мерки од страна на владата на Република Македонија. Олеснувањата за компаниите за отварање на нови работни места се состои во одредена материјална бенефиција, како субвенција за плати и придонеси или купување на нова опрема или репроматериали, која што во различни мерки е различно уредена, и можност да се дојде до соодветен работник со помош на агенцијата. Според директорката на Центарот за вработување Скопје, фирмите се повеќе ги користат мерките, затоа што ефектите се евидентни, а преку нив 43.000 лица се вработени од 2007 година до денес. Според Сојузот на стопански комори, позитивниот ефект од мерките се согледува преку фактот дека се намалуваат давачките за компаниите, се стимулира нивниот раст и развој и се намалува невработеноста преку креирање услови за отварање на нови работни места. Од досегашната примена на политиките за вработување во согласно со оперативниот планови за активни програми и мерки за вработување и услуги на пазарот на трудот на локално како и на национално ниво, создадени се повеќе можности за компаниите во насока на зголемување на капацитетот и квалитетот на своите вработени. Позитивниот ефект
од овие мерки се согледува преку фактот што се намалуваат давачките за компаниите и се стимулира нивниот раст и развој, а од друга страна се намалува и невработеноста, а се креираат услови за отварање и на нови работни места. Околу 70% од невработените кои што ги поминале обуките предвидени со програмата и мерките веќе работат, напомена Зарков, и најави дека до крајот на мај годинава ќе се спроведат 3 едукативни обуки за компаниите подетално да се запознаат со оперативниот план за вработување. Годинешниот оперативен план содржи 23 програми и 11 видови услуги. Моментално се отворени неколку повици од активните мерки и програми за вработување за кои бизнисот може да се информира во подрачните канцеларии на агенцијата. Акциониот план за одржување ниска превалинца на ХИВ-СИДА во Општина Охрид беше усвоен на седница на Советот на Општина Охрид, но неговата важност беше од 2014 до 2016 година. Релевантни фактори денеска во Охрид на состанок расправа како да се проложи со акциониот план во интерес на здраво население. Охрид е една од општините каде се применуваат програмите за одржување ниска преваленца на ХИВ вирусот и туберкулозата. Денеска во Охрид се одржа состанок на кој се дискутираше како да се продолжи со акциониот план, чиј рок на имплементација беше до 2016 година. И целта на овој состанок денес беше разгледување на состојбата во која се наоѓа, мислам, се наоѓаат овие програми во овој момент, кога знаете во глобалниот фонд се заминува со своите со својата поддршка во заклучно со јуни 2017. Она што го заклучивме на денешниот состанок е дека Општина Охрид нема во моментов акционен план и стратегија, затоа што е изработена, а со време трајање од 2014-2016. Црвениот крст од Охрид е активен чинител во изработката на акциониот план за одржување ниска преваленца на ХИВ и на туберкулоза. Ке се започне со изработка и имплементација на нов план од оваа година панатака. Овој состанок беше повеќе да се види каква е состојбата, колку е поддршката од локалните институции, од партнерите. Секако Црвен крст како партнер во изработка на тој план и натака ќе дава допринос за помош на овие ранливи категории. Во изработката на овие програми активно е вклучена и невладината организација Опција. Во 12 општини во Република Македонија се имплементираат програмите за одржување ниска превалинца за ХИВ-СИДА и туберкулоза. Охридјани продолжија со протестите и поддршката на иницијативата за заедничка Македонија, со што јасно и гласно го кажуваат нивниот став, а тоа е стоп на разединување на Македонија и на тиранската платформа. Граѓаните повторно јасно и гласно кажаа дека не сакаат двојазичност во нивниот град, како и на цела територија на Македонија. Промена на химната, знамето и на државниот грб. Граѓаните на Охрид и синоќе повторно со масовен марш низ улиците на градот ја изразија својата поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Охриѓани испратија јасна порака дека не сакаат воведување на двојазичност на целата територија на Македонија, промена на химната, знамето и државниот грб, како и вметнување на албанскиот јазик на банкнотите и монетите. Вечерва се собираме и овие собири ќе продолжат се до тогаш додека не се уништи, односно додека не се одречит или откажит тиранската платформа, која што е најголемо зло за Република Македонија. А тоа зло се состои во тоа што со таа платформа се редефинират државата, таа ќе биде бинационална, а бинационална држава не може да постои. И крајна цел на таа платформа е непостоење, уништување на Македонија како држава. Затоа ние ќе протестираме се до тогаш додека не се откажат СДС од тиранската платформа. Вообичаено, како и предходните денови, учесниците на протестот се собраа на кружниот тек кај Охридската гимназија, пошто се упатија низ улиците во централното градско подрачје до градскиот плоштад, од каде што упатија заедничко барање за целосно отфрлање на платформата на албанските политички лидери, за која што сметаат дека е директен атак врз унитарниот карактер на Република Македонија.
Престојното заладување на времето може да има негативни последици врз делот земјоделските култури, велат агрономите. Посочуваат дека нема производ кој што може да обезбеди 100% заштита, но сепак препорачуваат неколку мерки како што се палење на оган, прскање со вода и третирање со ѓубрива. Најавеното заладување на времето и ниските пролетни температури може негативно да се одразат врз земјоделските култури, предупредуваат агрономите. Додаваат дека најмногу на удар се коскестото овошје и виновата лоза. Растенијата, овошните култури, виновата лоза се веќе во длабоко навлезени во вегетација со своите фенофази и се многу поосетливи на ниски температури отколку во споредба со зимскиот период. Така да сега може да предизвикаат оштетување температури од неколку степени под нулата, за разлика од зимскиот период, кога имавме и повеќе од минус 20, а немавме штети, како што се гледа. Според Трајчевски постоја неколку фактори од кои зависи колкава ќе биде штетата. Пред се тоа зависи од минималната температура која ќе биде измерена, од време траењето на ниските температури, од висината на која тие ќе се јават, од микролокацијата и струењето на ветерот. Ќе зависи поготово од општата кондиција на секоја индивидуа поединечно, на секое растение, а пак кондицијата зависи од тоа како било растението во минатите години и поготово минатата година како било заштитувано и исхрането. Исто така зависи од овошниот вид, од сортата, од подлогата, од фенофазата во која што се наоѓа. Во однос на превентивата за заштита, Трајчевски вели дека постоја неколку мерки кои што се среќаваат во литературата. Една од нив е палење на оган под стеблата за време на ноќта, мерка за која Трајчевски вели дека е ефективна само доколку се работи за поединечни стебла. Има една мерка која што донекаде може да вроди со плод, тоа е прскање на растенијата со чиста вода, тоа многу пати го имаме кажано. Сега доколку имало врнежи непосредно пред појавата на ниски температури, не мора да се прави тоа бидејќи растенијата се веќе влажни, а доколку е суво, треба да се испрскаат со чиста вода, па да се надеваме дека водата ќе замрзне, ќе се претвори во мраз. Мразот е одличен топлотен изолатор, температурата на мразот околу 0-1 степен, така да ќе обезбеди известна заштита од надворешните температури ако бидат пониски. Како една од најважните препораки, Трајчевски ја посочува заштитата на растенијата преку исхраната, односно третирање со ѓубрива на база на аминокиселини. Охрид вчера беше домакин на регионалните игри Жогарија, кои што се одржава под покровителство на Црногорската амбасада. Целта на игрите е да се развијат моторните, логичките и природните вештини кај децата. Победник на игрите беше Основното училиште Христо Узунов. Во Охрид се одржа регионалните игри Жогарија. Во надпреварувањето беа вклучени деца од 6 до 11 годишна возраст од 4 охридски основни училишта, а како најуспешни се покажа основците од Христо Узунов. Жогарија е специфично име на регионални детски игри кои вклучуваат игри без граници и квизови на знаења за најмладите. Една од главните поенти на овие надпреварувања е ферплејот. Целта на оваа игра Жогарија е да се врати природните моторни особини на децата што ги има до тие 11 годишна до 11 годишната возраст. Така да малку ги олабајме и да ги оттргнеме од компјутерите, од тие други мрежи, социјални мрежи на компјутери, да ги вратиме на подскокнува, да трча, да се моторните активности да му ги проработаме. Училиштето Победник Христо Узунов ќе учествува на државниот надпревар во Прилеп, односно на македонското финале, а победникот од Прилеп ќе патува на финалето на Жогарија 2017, кој ќе се одржи во Загреб во месец јуни 2017. Жогарија, изворниот словенечки наслов кој на македонски може да се преведи како Играрија и кој веќе ги доби првите ефекти од својата цел, а таа е да се развијат моторните, логичките и природните вештини кај децата. Во дневникот на О2 следува временската прогноза.
Времето денеска претежно облачно со врнежи од дошт, пообилни врнежи во попладневните и вечерните часови во источните делови каде локално ќе бидат поројни и проследени со грмеж. Ќе дува засилен ветер од јужен, а во западните делови југозападен правец. Максималната температура измерена во Охрид и регионов денеска 12 степени Целзиусови. Дуваше ветер со јачина од 11 км на час. Влажноста на воздухот 78%, притисокот 1008 милибари, видливоста 9,7 километри. Во ноќните часови поради спуштање на студен воздух од север, на планините врнежите ќе бидат од снег, но ќе слабеат и престануваат. Времето утре ќе биде променливо облачно со сончеви периоди и со локални слаби врнежи од дошт, а на планините ќе провејува снег, ќе дува засилен ветер од западен и северозападен правец, а најсилен се очекува да биде во југозападните и јужните делови од земјава. Температурите значително ќе опаднат, при што утринските за време на викендов на повеќе места ќе бидат околу 0 или под 0. Почитувани, на регионалната телевизија од два го следевте централното издание на Дневникот. Ви благодариме што не следевте. Имајте пријатна вечер со програмата на О2 телевизија.